Покрај сите овие приказни, ние успеавме да го помрдневме македонското правосудство, правосудните органи и стражните органи да прочепкаат малку повеќе во оваа приказна која ние им ја представиме на гледачите. Бидејќи знаеме дека сме откриле дека станува збор за приказна кога правосудството одлучило да прогласи луѓе виновни за едно убиство, за да смири нели, една цела состојба на паника која владела во едно подрачје во државата и со намера ги прогласуваат за убици. Сето тоа е застанато и се открива откако подоцна се појавуваат и други жртви кои се убиени на ист начин, а за тоа никој не поднесува одговорност. Негде околу 6000 до 6500 граѓани мака мачат пред институциите за да го вратат земиштево. Кога сме кај институциите пак, голем број на извеште и соговорници, антикорупционери кои што контактиравме со нив при изработка на оваа сторија посочија на нивната неефикасност, нестручност. Од друга страна, се посочуваше и на голем број на сомнежи индиции за незаконско постапување. Тоа генерално беше и оценката од телото кое што е формирано од страна на владата, кое што го чешло овој процес во изминативе 18 години, како што напоменав со сериозни индиции за злоупотреба на моќта,